Младиот Петар Милев од Штип вчера вечер во Штипскиот дом на култура ја реализираше својата прва изложба. Пејсажи, мртва природа, портрети беа дел од темите на сликите кои беа изложени во Галерија 22. 11-годишниот Милев црта од мали нозе. Вложува труд и вели дека резултатот е очигледен. Благодарение на неговото семејство, изложените слики може да ги погледнат сите љубители на уметноста. Јас највише сакам да цртам пејсажи, помалку мртва природа и најмалку портрети. Јас уште од многу мал сакав да цртам, но подоцна се придружив во ателието Колорисам и, односно, од 9 години. Јас за една слика користам акрилни бои, понекогаш и дрвени бои. Една слика правам од 6-7 сати. 27 слики беа изложени во склоп на првата самостојна изложба на младиот Милев. Ова е трета изложба на млади уметници до 14 години во Штип. Целта е тие да се претстават, да творат и да постигнуваат резултати. Извонредна можност за малите уметници да се претстават. Ова е една смислена платформа овие 5 години со која ние работиме. Имаме и возрасни членови, но оваа вечер е исклучителна само за младите уметници. Еве, Петар ќе се претстави и се надевам дека ќе го подигнеме малце нивото на уметност кај младите кадри, кај младите влюбеници во уметноста во Штип. Главното е неговата волја, упорност, фокус, работливост, послушност. Значи, сите тие особини, ако се имаат, успешност во работата е загарантирана. Тој поседува повеќе од тие особини за кои сега пред малку реков, и ако и понатаму се занимава со оваа уметност, јас се надевам дека ќе имаме еден добар уметник од Штип. Петар ја продолжува семејната традиција, велат присутните на изложбата. Честа и задоволството што се дел од истата, не ја сокрија ниту тие. Посебно ми е драго што се занимава со сликарството, ја продолжува на некој начин семејната традиција. Сестра ми, зет ми, Љубомир и Љубица Донски, па јас наследив од нив, па сега во семејството внукот. Меѓутоа, тој е посетител на студиото кај Боре Минов и резултат на таа работа повеќегодишна, еве ова е, а тоа навистина многу значи за младите деца. Со помош на ваквите изложби на млади уметници се помага да се развива љубовта, желбата кон уметноста од мали нозе.